Благодарам, председателе. Почитувани колеги правилаци, се јавам за процедурално во однос на членот 95, каде што се утврдува мнозинството за носење на одлуки. И должен сум како координатор на пратеничката група на мнозинството да ја известам јавноста, како што впрочем каже и претходно председателот, дека еден од пратениците е позитивен и доби резултатите, за уште еден пратеник чекаме резултати од тестирањето, впрочем, заради тоа не може да се обезбеди мнозинството. Од друга страна, сакам да кажам уште една друга работа, а тоа е неприсуството на опозицијата, на она опозиција која што го блокираше носењето на деловникот баш за вакви ситуации, за да не се кочи работата на собранието, односно да може да учествуваат и да одлучуваат пратеници кои се позитивни и кои се во изолација. Но тогаш, а и ден денес, опозицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, а кога велам предводена од ВМРО-ДПМНЕ, мислам и на Алијанса и Алтернатива, и мислам на Левица, затоа што како што прави ВМРО-ДПМНЕ, така прават и тие, не присуствуваат за да не може да почнеме со работа. Денес на дневен ред, како што пред мене беше каже и колегата Ненад Коцич, е законот за лекови, кој што е директно поврзан со вакцинирањето. Очигледно на опозицијата не им е битно ниту вакцинирањето, ниту здравјето на граѓаните, затоа што денес не присуствуваат и не даваат можност да продолжи оваа држава да работи во интерес на граѓаните. Да е абсурдот поголем, на дневен ред денес е интерпелацијата на министерот Димитров, точка која што е предлог на опозицијата, и очигледно е, и јавноста треба да знае, дека тоа го прават само заради театар, само заради прогласување на наводни предавници или наводни патриоти. Тие, тоа што го прават, е во договор со она што се случува и во Бугарија, нивниот коалиционен брат таму го прави во Бугарија, тие го прават овде, ама тоа е само за театар, за граѓаните. Ако сака да дискутираме, денес барем ќе присуствува за да може да донесеме дневен за да дискутираме и за интерпелацијата на Димитров и да ги судриме фактите и аргументите. Очигледно, се ова што прави опозицијата е само деструкција, само блокада и ова е очигледно уште еднаш потврда за она што го зборуваме цело време, односно антинародно и антидржавно однесување на опозицијата. Само заради јавноста, чувствував потреба да кажам дека мнозинството денес го нема потребниот број 61 пратеници, затоа што има пратеник позитивен, има пратеник кој што чека резултати од тестирање. Благодарам.